Граѓаните на одредени делови на Виница веќе три дена немаат вода за пиење, а останатите се бурат со слабиот млас на водата. Причина за тоа е реконструкција на водоводна цевка. Екипите на комуналното предпријатие Солидарност работат повеќе дена на случајот за да ја поправат штетата и граѓаните во скоро време да ги добијат услугите за кои уредно плаќаат. Комуналното предпријатие Солидарност Виница како подизведувач на фирмата Поп Инженеринг од Студеничени, а денеска врши реконструкција на вентил на ПИД 200 потисниот цепковод кој поминува од бунарите кај поранешниот Југотутун до резерварот во Ромско Мало. Работите се изведуваат од раните утрински часови, кога сопрахме водата во потисниот цепковод и моментално нашите екипи се на терен ги демонтираат старите делови и потоа ќе постават нови делови во водоводната шахта што се наоѓа во близина на поранешниот мотел парк Виница. Без вода моментално се главната улица Маршал Тито, улицата Славчо Стоименски, домот за народно здраве, на амбуланцата во Виница, Димитар Влахов, Ангел Винички и во делот Браки Мелодина. Работите се надеваме да ќе завршат што по-рано, значи до 15 часа минимум, меѓутоа, доколку се изкомплицира работата, можна и до 16 или 17 часа да потре, за да се направи се како што треба и граѓаните пак да добијат. Реконструкцијата на ови, не само на ови, предвидено реконструкција на пет водосни шахти или затварачи на потисниот цепководски теста, што е дел од проектот кој што Обштина Виница го доби преко планот за управување на речен слив на река Брегалница. Значи, инвеститор на проектот е швейцарската влада преко ПУРС Брегалница, а главни изведувач е КОП Инженеринг од Студеничени, додека не е реално предприятие Солидарност, е подизведувач на целиот. Во склоп на овој проект е и изградба или реконструкција на 110 метри под истиот потисен цепковод во Ромско Мало, што каде работите се веќе при крај, денес се врши испитување на ново поставената мрежа и откако се ќе биде завршено, ќе биде пуштено во употреба тоа. Спасовски додава дека ваквите проблеми се чести овој период, кога жештините дополнително ја успоруваат и комплицираат работата, но дека екипите се на терен и се свесни дека решението на проблемот е одитен карактер, затоа што водата е непотребна секогаш, а поготово за време на летните горишта.